Стефана Димитрова и Даријан Кочовски се овогодинешните невестата и зетот на Галичката свадба, која ќе се одржи викендов, сабота и недела во црквата Свети Петар и Павле во Галичник, каде ќе крунисаат нивната љубов. Мои денешни гости, ви честитам за храброста да стапите во брак и да уживате во љубовта која допрва нели ви предстои во вашиот заеднички живот. Но ми е драго што сте мои денешни гости. Добро утро до двајцата. Добро утро и од нас. Добро утро, Дарјан. Добро утро од нас. Зетот и невестата се токму тука. Се спремате ли? Дали сте возбудени пред да зборуваме за, може би, најубавата кајна скултурна манифестација, Галичката свадба, каде што ќе се презентираат сите традиции и обичаи кои што ја следат со векови оваа манифестација. Возбудени ли сте? Па, искрено да. Тремата постои некаде, така се шетам околу сите од фамилиите. Пред се морам да кажам дека не само што ние учествуваме во свадбата, туку и целото наше семејство ќе учествува, ќе се облече во носи. Да. Така да, навистина сме многу срекни што ќе имаме една целина и ќе ја продолжиме нели традицијата од Галичник. Повеќе трема имате сега пред камерива на Канал 5 или за време сега на оние традиции кои што ве чекаат и обичаи кои треба да ги направите? Па мислам дека повеќе трема има сега, бидејќи таму дели чим отпочне, чим отпочне се тера. И... Да. Па така и со камерите, што почнете да зборите, после тоа се опуштате веќе. Да. Многу е битно кога ќе се слушнат зурлите тапањето, кога ќе започне свадбата, веќе не се размислува ни тоа колку тежи носијата, што е следно, туку се така селеано и ти доаѓа природно се да правиш. Така да, многу е убаво да се присуствува, а уште поубаво да се учествува како нели во носија да се облече. Така. Стефана, бидејќи ти имаш галичко потекло, зборувавме и позади камерите дека на конкурсот всушност сте се пријавиле како пар за да годинава бидете невестата и зетот на оваа галичка свадба. Па да малку повеќе околу тој конкурс. Колку се пријавивте? Дали предходно сте присуствувале на галичка свадба? Запознаени ли сте со обичаите и традицијата? Сигурно, Стефана, ти повеќе од колку Даријан, бидејќи имаш и такво потекло, се секаваш ли како мала? Нели си присуствувала сигурно на некоја галичка свадба, ти било ли интересно? Си се замислувала ли еден ден дека ќе бидеш галичка невеста? Апсолутно да. Како што спомнавте и вие, јас имам потекло од двете мои баби, од фамилиите Веновски и Чаловски. Уште како мала имам одено во Галичник, има чувано мојата баба Јованка и дедо Милија. Секој лето сме присуствувале од јуни до септември, така да од секогаш сум сакала да бидам галичка невеста. Тоа многу добро го знае Даријан, затоа што веќе сме 10 години во врска и уште првата година кога се облекав, си реков јас морам да бидам еден ден галичка невеста, така да таа желбајте ми се исполни. И кога веќе нели го спомнавме моментот на пријавување на младоженците, има конкурс, се објавува јавен конкурс, каде што потребно нели да се исполнат одредени критериуми. Младоженците треба да имаат барем еден од нив да има потекло од Галичник, потребно да имаат учество во галичката свадба и секако нели да имаат допринесено нешто за Галичник и нели нормално да има прв црковен брак. Така да ета честа беше оваа година наша и се надевам дека се ќе биде нели како што е потребно, како што било нели претходно и ќе се содвива се во најдобар нели ред. Верувам дека ќе биде така, Даријан, некако си ми тивок, може би, не знам дали до камерите или до свадбата што допрва треба да се случи. Кога прв пат отиде ти во Галичник? Бидејќи 10 години сте во врска, дали со Стефана заедно за прв пат отиде во Галичник или предходно си бил? Со Стефана. 10 години сме заедно, веќе негде околу, што знам, третата, може би година. Па така, да. Појдовме во Галичник. И се заљубив во местото. Тоа ќе те прашав, како ти делуваше прв пат кога отида во Галич? Одлично, планинско место. Планинско место. Одлично, одлично, со еден збор одлично. Како сега ти го доживуваш тоа дека ти ќе бидеш зетот или во фамилијата кој што се од Галичник и си носи одговорности, мислам, да земеш невеста од Галичник. Да, си носи секако, меѓутоа тоа беше најголемата желба на Стефана и нели машко како машко мора да исполни желбата. Така. Да. Кој од вас ја предложи таа идеја да се пријавите за галичка свадба? Претпоставувам Стефана, зашто нели ги знаеш конкурсите и ги следиш тие традиции и обичаи. Да фати ли страф, чека се галичка свадба, не е баш едноставно. Да, не до толку после како се доближува, више како се спремаме, така се повеќе и повеќе, мислам дека сваќа
па каква тежина имаме на вистина, тежина од аспект на традиционалниот дел кој што го изведуваме, затоа што стварно галичката свадба е богата многу со обичаи и на лице место само тие може да се доживеат. Вака не може да се прераскажат. Така да. Ви останува уште само еден ден пред да почнете, нели, да бидете на местото на настанот, Сабот и Недела, рековме, кои се традициите и обичаите. Стефана, пак ќе се вратиме кај тебе, бидејќи речи се присуствувала и како мала. Што е она што го правите сега во моментов? Како течат подготовките? Какви задачи ќе имаш ти, какви дарја? Свадбата започнува со китање на пајракот. Тоа е бајрак, сада ги објасниме сите, знаеш, зборови нас не ни се јасни. Така, македонското знаме се кити со крст и со цвикиња, после тоа се се запоставува во куќата на сетот. И од таму се вашата фамилија го прави. Го кити бајрактерот, во околина се зетот, побратимот и останатите блиски роднини пријатели. Така. После тоа се става куќата, односно се става знамето во куќата на зетот, се пукаат три пушки каде што истовремено од другата страна на селото започнуваат да свират мајовци. Тоа истовремено го одбележува и почетокот на самата свадба. Понатака следува адат од причек на топаните, после тоа се изигрува свекрвен урод, страна на мојата свекрва, тешкото, предходно невестинско урод, од страна на танец. По тоа следи одење на невестата да полни вода, три чешми. Со тоа завршува последниот обичај од првиот ден во сабота. Неделата започнува со адата од кањење на мртвите, после тоа следи кањење на кумот, бричење на зетот и подготовка за одење на кај невестата да се земе. Кој ќе го бриче зетот? Мојот брат. Побратимот. Кога веќе сме кај мојот брат, сакам да споменам дека он правеше свадба со знам Јелено, така да многу е убаво што си ја продолжуваме традицијата. Ете и од мојата фамилија, дополнително и моите две протечетки се облакаат во носија, па така да верувам дека они ќе ја продолжат понатака традицијата која што си имаме или наследено од нашите корени предходни. Тогаш ви останува од Канал 5 да ви честитаме, да имате среќен брак, да сте живи и здрави, да негувате традицијата, галичката и понатаму и на вашите деца и внуци и така натаму да им се пренесува од поколение на поколение. И се гледаме на галичка свадба со задоволство. Јас би сакала за прв пат да присуствувам, не сум била досега, само на преку медиумите што сме гледале, па верувам дека во голем број ќе има граѓани кои што ќе следат целата таа церемонија. Честитки уште еднаш. Фала ви уште еднаш.